И од тогаш радиочасот како македонски глас кој веќе пропаѓаше, Денковски ме замоли и јас да ја водам и уредувам програмата, а тој да финансира. Меѓутоа следната година, 1977 година, ми вели: Драгице, ти се правиш за радиото, зошто не го земеш во твои раце, а ако има потреба, јас ќе ти помагам. Не е фер твојата заслуга, јас да ти ја земам. Може би и тоа беше поводот да биде наш венчани кум, а подоцна и на моите три деца. Со овој профил на доктор Драги Денковски не ми е целта да зборувам на љубаво за него, бидејќи ми е кум или сум пристрасна кон него. Верувам дека речиси секој од вас добро ме познава. Ако мојата коректност е и во мојата самокритика, тогаш уште е полесно за други, без да гледам дали сме во сродство или не. Зашто ако за себе не барам помилување или фалби, тогаш нека е јасно дека се служам со факти во случајов за доктор Денковски. Убедена сум дека сето ова што го кажувам е една кристална слика за овој наш добро познат македонски патриот и помагател доктор Драги Денковски. Обично се вели секоја планина своја тежина, така и со Денковски, но тој никогаш не ги покажа своите проблеми од неговиот живот. Со неговите позитивни совети, овој за мене би го нарекла дури и филозоф, тој ќе најдеше време да ги сослуша сите тие што бараа помош од него. За време на мандатарството како председател на црквата Свети Климент Охридски, знаеше со секој ден како да се односи, а неговата култура пак беше очевидна, зашто со секој ден со рака се отпоздравуваше. Ако за вака да биде почитуван меѓу нас и пошироко, голема е заслугата на неговите покојни родители Милан и Олга, но затоа пак за неговите деца Валентина и Мики, најголема заслуга имат овој наш познат заболекар, хуманист и донатор на многу нешта. Токму заради сето тоа претходно искажано за доктор Драги Денковски, односно за неговите дела, беше мојата одлука да го дадам овој профил за него. Но како и за другите предходно кажани профили на наши сонародници, да го поставам на YouTube под Voice of Macedonia, каде не само овде што слушнавте, туку да слушнат и другите македонци ширум светот, каква чест имаме да биде овде меѓу нас доктор Драги Денковски. На крај би се обратила до доктор Драги Денковски. Мојата, но и нашата фамилијарна благодарност до Драги Денковски е за се што направи за нас, а посебно за македонската кауза. Затоа и сакав да го представам твојот лик и дело, подсетувајќи ги сите оние кои заборавили на твоите добри дела. Убедена сум дека со твојата поука, твоите три внуци ќе продолжат по твојот пат како горди македонци, докажувајќи го тоа со нивните идни дела пред канадската јавност и пошироко.
Слушатели, многу добро знаете дека со Македонскиот радиочас Глас од Македонија сме заедно 52 години. Во последниве неколку месеци љубовта кон нашата земја Македонија победува. Се ослободуваме од душманите, среќата се сврте на наша страна, но за сето ова помогна чесниот македонски народ во Републиката и низ целиот свет. Радиопрограмата Глас од Македонија е и ке е на истиот пат за нашата слобода и светлата иднина на нашиот народ македонски. За да продолжиме законечна победа на Македонија, Глас од Македонија ја бара вашата поддршка. Со тоа ќе продолжи да се емитува гласот на вистината преку оваа радиопрограма, за да се продолжи силата да чука македонското срце секогаш и за секогаш и крвта македонска и понатаму да тече низ нашите вени, зашто Глас од Македонија тоа и го прави за македонството со целата душа, со целото срце. Донирайте за помош на програмата на Глас од Македонија за да и понатаму се продолжи да се емитува, зашто така си помагаме меѓусебно и себе си, но и за Македонија. Телефонот наш е 647-780-6549. Да повторам, 647-780-6549. На 14 ноември после богослужбата со закуска ќе биде промовирана монографијата на брачниот пар Борис и Рада Видиновски, чиј автор е публицистот Славе Николовски Кантин. Повелете дојдете во црквата Свети Климент Охридски на 14 ноември. А сега да ги чуеме и новините од Македонија Блиц вести, но претходно да спомнам дека меѓу најновите вести вели доколку премиерот Зоран Заев поднесе оставка утре до 14:30 часот, како што денес најави лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, неговото парламентарно мнозинство на ВМРО-ДПМН, Алтернатива и Алијанса, Беса и Левица утре ќе покрене постапка за изгласување на недоверба на владата. Претресот и гласањето се одржува третиот ден од денот на поставувањето на прашањето, предвидува Собраниски деловник.
поточно се мисли на четврток. За сега Заев не одговара на прашањето дали оставката што ја најави после вториот круг од локалните избори ќе ја поднесе до рокот поставен од опозицијата. Од неговата СДСМ пак само посочува дека тој не го повлекува зборот, дека ќе се повлече, но нема да се ориентира според туѓи ултиматуми. Да ги чуеме и блицвестите. Иницијативата за гласање доверба на владата ќе биде поднесена во собранието најдосна до утре до 14:30 часот, докога лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски ќе го чека премиерот Зоран Заев да ја достави најавената оставка до собраниските служби. Мицкоски уверува дека го има потребното мнозинство од 61 пратеник, демантирајќи ги вчерашните објави дека пратеникот од Алтернатива Скендер Реджепи најавил повлекување на неговиот подпис. Реджепи пак и денеска не одговори на нашите повици да ги потврди тврденијата на Мицкоски и да каже дали останува дел од новоформираното парламентарно мнозинство, кое ќе има за цел да ја турне актуелната влада. Јас го немам случното пратеникот Скендер Реджепи. Јас верувам во неговата честност и честитост. Имав можност да слушнам една друга него изјава дека оваа криминална и корумпирана влада предводена од СДСМ и ДУИ треба час поскоро да замени. Така да неговиот подпис стои на иницијативата за гласање на доверба на оваа корумпирана и криминална влада предводена од Зоран Заев. Мицкоски тврди дека сите пратеници биле соодветно информирани кои народни избраници влегуваат во новото парламентарно мнозинство и вели дека никој не бил измамен. Не прецизираше дали се преговара и со пратениците на ДОМ и ЛДП за евентуално приклучување кон мнозинството, но рече дека е добре дојден секој еден пратеник кој смета дека владата на Заев не е добра. И лидерите на ЛДП и ДОМ, Милевски и Морачанин, засега не сакаат да коментираат за нивните следни чекори. Сепак, дали ова мнозинство ќе успее да се договори за нова влада, останува неизвестно. Првата работа прво, да се качиме на првата скала, да не гледаме на 27-та, да ја завршиме прво првата работа, потоа има процедури, има закони, има устав во Македонија кој што треба да се почитуваат. Тоа не зависи понатаму нас, зависи од тој кој што треба да го почитува уставот. Мандат се дава на мнозинство и така натаму и така натаму. Од СДСМ пак и денеска велат дека Мицкоски нема никаква платформа, ниту идеи, туку само единствено желба за власт. И дека со партнери кои се против НАТО, Европската Унија и договорот од Преспа, била јасна агендата на Мицкоски. Денови веќе покажат дали ќе се избере нова антидемократска, антипреспа, антинато и анти-ЕУ влада. И дали Мицкоски има капацитет и одговорност, порачуваат од СДСМ. Сите опции се на маса и за сите се разговара. Ова е ставот на ДУИ по тричасовната средба зад затворени врати, каде заседаваше највисокото тело на партијата. Според Османи, заради ново настанатата политичка состојба, партијата го одредувала правецот на своето делување за зачувување на евроатланскиот курс на државата и стабилноста. Партијата едногласно донела одлука да го овласти председателот Ахмети во име на ДУИ да разговара со сите политички субјекти, освен со оние кои имаат отворени антиевропски и антинато ставови. Членовите на Централниот одбор унанимно разговараа првично за тоа кои се интересите на граѓаните и интересите на државата. И се согласија дека продолжувањето на евроатланскиот курс на државата е без алтернатива. И дека е необходно да се смогнат сите сили, да се направат сите напори со цел овој евроатлански курс на државата да биде гарантиран, бидејќи тој е без алтернатива. Пред почетокот на средбата од првиот човек на интегративците Ахмети побаравме став дали се подготвуваат стратегии за во опозиција или за нови избори. Се подготвувате за опозиција или за предвремени избори? Па, пиќа шо би парасанте. Ова е средба на највисокиот орган на ДУИ, за да се согледа и да се анализира состојбата, бидејќи сакаме да ги ставиме државните интереси пред партиските,